Македонските граѓани лани најмногу пиеле лекови за притисок, покачен шеќер во крвта и за смирување. Според податоците од Фондот за здравство, минатата година зголемена е потрошувачката и достапноста на лековите. Реализирани се околу 22 милиони и 300 илјади рецепти, што е за 5% повеќе од 2015-та. Од фондовската каса потрошени се над 2,5 милијарди денари. Ако во 2002 година за лекови се одвојувале 1,2 милијарди денари за 8 милиони рецепти, од 1 септември 2016 година ФЗОМ го зголеми буџетот за лекови на 2,55 милијарди, што е двојно повеќе средства за лекови на рецепт на товар на фондот, изјави Сашо Стефановски, директор на ФЗОМ. Од фондот информираа дека сѐ повеќе се зголемува и бројот на лекови без доплата. Ако споредиме со 2009 година, кога беше воведен референтниот систем за лекови заради обезбедување лекови по избор на осигурениците и кога само 20% од сите лекови беа без доплата, во 2016 година имаме скоро четири пати поголем број на лекови на рецепт кои се по избор на осигуреникот и се без доплата, или околу 75% од вкупниот број на лекови, што покажува дека фондот успеал да овозможи и заштеда на личните средства на осигурениците. Најголема потрошувачка на лекови минатата година имало во Скопскиот регион, а најмалку во Североисточна Македонија.